После 30-дневниот пост, верниците муслимани од Прилеп го прославија денешниот празник Рамазан Бајрам во ново изградената џамија во населбата Тризла. Конечно, после цели 15 години, ромите муслимани од Прилеп одржаа молитва во нов храм, кој беше изграден за рекордно време од само неколку години. Инаку, според верувањето на муслиманите, Рамазан е време на пост, молитва, солидарност и милосрдие, кога верниците во текот на целиот ден се воздржуваат од конзумирање на храна, цигари и алкохол. Постот започнува со изгреј сонце, односно суфур, и трае до зајди сонце, односно ифтар. Јадењето и пиењето се дозволени само во текот на ноќта. Од пост се ослободени децата, бремените жени и болните. Ден денеска Бајрам, кој што е ден на солидарност пред се, почитување, ден на респект еден кон друг и нормално ден каде што едни со други си ги опростуваме, нели, се чиниме со тоа опрост еден кон друг, скараниот со својот пријател, братучед и така натаму. Во овој ден исто така драгоцено за сите муслимани од град Прилеп е што после 15 години сонувајќи за еден верски објект и прва година каде што сите верски ритуали од месецот Рамазан ги извршувавме заедно сплотено во оваа џамија. Му го честитам празникот Рамазан Бајрам на сите муслимани. Иншалlah, Allah Жешану нека не помогне, иншалlah, Жешану да изградиме ова џамија, да можеме сите да се собереме во иднина и да се собираме, иншалlah, во иднина во овој свети храм џамија. На одбележувањето на празникот присуствуваше и градоначалникот на Прилеп Маријан Ристески, кој на сите верници муслимани им го честиташе празникот. Во оваа прилика на сите муслимани на територијата на општина Прилеп и во Република Македонија му го честитам големиов празник, му посакувам здравје, среќа, успех, радост, берекет да имат и понатаму да се дружиме, да се почитуваме помеѓу нас и заедно да ги славиме сите овие празници кои што ни престојуваат. Соживотот меѓу ромското и македонското население претставува пример на ниво на Република Македонија и пошироко. Така било во минатото, така е сега, така ќе биде и во иднина. Инаку, новата џамија во населбата Тризла се гради со пари од локалната самоуправа и разни донатори. Ова е прв муслимански верски објект изграден во Прилеп после векови. Ова е голем ден кој што денеска во оваа џамија се собравме од 500 до 600 души, а тоа е големото задоволство кој што ние ромите бевме заостанати. Никој не прашуваше дали имаме верски објект или немаме верски објект. Али благодарение на локалната самоуправа, на собранието на општина Прилеп, поготово градоначалникот Маријан Ристески ни ја овозможи оваа прилика за да можеме да го изградиме овој објект. Предвидено било после целосното завршување на изградбата на џамијата, просторот околу неа да биде хортикултурно уреден и тој да стане своевиден плоштад за жителите на оваа населба, каде ќе била изградена фонтана во вид на шадрван, зеленило, пешачки зони, а ќе била поставена и урбана опрема.